И во Тетово се организираат хуманитарни акции за помош на погодените подрачја од земјотресот во Турција и во Сирија. Покрај финансиски средства кои ќе ги донира општината, и граѓаните можат да помогнат парично, но и во храна и облека. Двата собирни пункта, на плоштадот и во спортската сала во гимназијата Кирил Пејчиновиќ, ќе бидат отворени до 21 февруари, секој ден од 10 до 18 часот. Собираме помош, донација за Турција и Сирија. Овде еден пункт, има уште еден пункт у старата сала на гимназија, спортската сала на гимназија. Секој ден сме тука до 20, од 10 сабајле до 6 навечер. После тоа, овие сите помоши што се донесени, донирани, тие ќе се селектираат, ќе се одвојат што е облека, што е кондури, такви работи. Па од сабајле до сега, мислим дека е одзивот добар. Задоволни сме. Дај Боже, ќе се продолжи ова вака. Има и парична помош, тие се уплатници директно у банка. Кеш не примаме тука, туку само у банка преку жиросметка. Па имаме во социјалните мрежи пуштено тоа што треба, облека за топли, за зимска облека, претежно зимска облека за деца, за млади, може и греалки, такви нешто, може и тоа. И нормално и пари. И јадење и пиење, ама тие што се од конзервирани. Не вака, што има подолг рок, дур да се носат таму. Ги повикуваме сите граѓани на Тетово да помогнат согласно нивните можности во делот на донирање на материјални средства, на производи, разни производи кои се потребни за оваа ситуација, но сигурно и пари и финансиски средства. За таа цел, ние као општина Тетово ги направивме сите подготовки да заедно со цивилниот сектор да можеме да им овозможиме на граѓаните на полесен начин да ги даваат нивните донации. Во делот на донирање на финансиски средства, на парични средства, веќе е отворена донаторска сметка во рамките на општина Тетово и дадени, подготвени се и вирмани за плаќање со кои граѓаните ќе можат нивните донации да ги реализираат преку банките. Исто како што бевме информирани, да во ова првична ситуација има некои административни проблеми за носење на производите, односно на материјалните донации, и затоа ние препорачуваме на сите граѓани да поддршката, донирањето да биде во парични средства, затоа што тоа полесно и побрзо може да стигне до потребната дестинација. Исто така веќе има најава од некои граѓани кои сака да помогнат и во делот на справување со рушевините таму, кои има подготвеност некоја механизација да однесе таму, затоа сме во контакт со амбасадата и со институциите во Турција, за да сите вакви специфични поддршки за Турција и за турските граѓани и за Сирија исто така да можеме да им излеземе во пресрет. Инаку, Советот на општина Тетово на вонредна седница одлучи да додели 1 милион денари финансиска помош за погодените реони од разорниот земјотрес. Пред два дена, девет пожарникари од Тетово заминаа во спасувачка мисија во Турција, заедно со останатите лица од целата земја, преку Дирекцијата за заштита и спасување.